Bileta më të shtrenjta ajrore, fluturime të parregullta dhe të pasigurta dhe aranzhime turistike, çmimet e të cilave do të formohen në momentin e fundit, pasiguri mbretëron në industrinë turistike para sezonit veror të këtij viti, si globalisht ashtu edhe tek ne për shkak të konfliktit në linjën e mesme. Nga industria turistike thonë se po e ndjekin me kujdes situatën. Односно откажување нема, меѓутоа сепак луѓето се скептични во донесувањето на одлука каде и кога би патувале. Сите ја чекаат разврската на целата ситуација. Има психолошко влијание, значи целокупна оваа ситуација врз граѓаните кои што се уште не ги имаат уплатено своите летни туристички аранжмани. Се надеваме дека за 10 дена се ќе се среди, се ќе се врати во нормала. Кога е нашата земја во прашање, очигледно дека поради проблемот со авиолиниите, се повеќе ќе треба да се фокусираме на регионалните гости, а се очекува и намалување на израелските туристи помеѓу 20 и 30% поради неможноста за чартер летови и секако за нивно патување надвор од земјата. А 2026 година во туристичката индустрија ќе биде несигурна. Sipas Janevskit, kriza në linjën e mesme në industrinë turistike sipas skenarëve konservativ për atë rajon të botës do të ketë ndikim negativ prej 60 deri në 80 miliard dollar, por thotë se kur bëhet fjalë për flukse turistike, ato nuk ndalen, por riorientohen. Од самата криза на Блискиот Исток најголемо позитивно влијание ќе имаат медитеранските земји, односно Европа, а предизвиците околу нафтената криза ќе влијаат со зголемување на авионските билети помеѓу 20 и 40%, нередовни и несигурни распореди за летење, секако и невозможноста на самите туроператори да ги формираат цените долгорочно, односно сите ќе бидат оперативни и ќе се менуваат, па на тој начин и самите туристи до последните моменти нема да знаат цената на самиот аранжман. Sipas Kerimit, derisa pasiguria është e madhe, por ka shpresë se bota do të kthehet në normalitet, ai shpreson se kjo do të jetë një mësim të sigurohen kanale të tjera të furnizimit me kerozin dhe naftë për tregun evropian, që të mos ketë probleme me fluturimet. Сите европски туроператори будно ја следат ситуацијата, алармираат дека ако не се среди ситуацијата за 2 до 3 недели ќе нема авионско гориво. Па сега се надеваме дека се ќе се среди, дека ќе се најде оној начин како да се обезбеди керозин и дизел за европскиот пазар, бидејќи нас не е битен европскиот пазар во врска со аранжманите и најавените доаѓања на туристи во Македонија. Ndërkohë, për shkak të tensioneve në linjën e mesme, alarmi është se në prag të sezonit veror, vendet evropiane përballen me mungesë serioze të kerozinës. Parashikohet që rezervat aktuale të shumicës së shteteve do të shterojnë mes javës së 2 dhe të 3 të majit. Shumica e vendeve nuk do mund të përballojnë krizë më të gjatë se 30 ditë, ndërkohë Evropa importon 43% të nevojave të saj vjetore për karburant ajror, pikërisht nga xhiri persik.